Евровизија не ми е потребна мене, а ми е потребна на Македонија, како поле каде што ќе покаже вредност, дел од својата автентичност. Не мора тоа да биде етно песма, не мора тоа да биде етно игра или токму толку длабоко во коренитоста да се навлезе. Автентичност по мене подразбира биографија. Автентичност по мене подразбира добра песма, која што секој еден европјанин ќе ја разбере и ќе ја сака и ќе ја почитува. Не мора да ја сака, али да ја испочитува, бидејќи да примети дека во тие 3 минути има една приказна која што говори за една земја, за еден народ и една култура. Токму поради тоа што во таа вечер милионски аудиториум, повеќе милионски аудиториум, кој што е несвојствен за било која друга музичка манифестација, го гледа тој настан, за мене, како што сум знаела дека Златното Славиче ќе биде мое, сум знаела дека тие 3 минути, доколку бидат мои, ќе ја претставам Македонија во едно светло, да секој еден Македонец биде горд во тие 3 минути.